на граѓаните и препорачуваме да се возат со велосипед, да користат јавен транспорт и да споделуваат превоз со автомобил. Некои мерки од што се адресирани до надлежните институции се да не се компензираат, да не се компензира со индустријските загадувачи за добивање на еколошките дозволи, да се затворе централното подрачје за автомобили, да се одредат надворешни паркинзи, да се воведе пар-непар систем, да се зајакне контролата и проверката на техничките прегледи за автомобилите.